Делчево се надева на 7 милиони денари од државата за изградба на градски пазар. Ова е еден од проектите кои се планирани за реализација во наредната година, но истиот зависи од тоа дали ќе се обезбедат парите. Општина Делчево веќе поодамна се подготвува за оваа мерка, има техничка документација, има изберено локација за нов зелен пазар и сме во фаза на подготовка и на аплицирање по оваа мерка. Се надеваме дека техничката документација ќе биде прифатена од страна на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и дека од следната година ќе имаме можност да започне конечно да се изградува овој неопходен проект за општина Делчево. Надежта на Делчево, но и на другите општини произлегува од денес објавениот повик за добивање средства од Програмата за рурален развој, мерка 123, инвестиции за преработка и маркетинг на земјоделски производи, односно подмерка 123,3, инвестиции во пазарна инфраструктура за постбербени активности. Максималната сума што може да се добие по корисник е 7 милиони денари. Средствата се неповратни, а може да се користат за набавка на градежни материјали и елементи за конструкција, реконструкција на објект за прием, подготовка и складирање, опрема за утврдување и контрола на квалитет на производите, опрема за означување и пакување, услуги од трети лица за надзор и изведување на градежни и електрификациски работи, изработка на студии, елаборати, планска, техничка и градежна документација. Еден корисник може да поднесе најмалку три поединечни барања по различни мерки. Стои во информацијата од Агенцијата за рурален развој. Инаку годинава, преку националните програми, на општините им беа понудени пет различни мерки за капитални инвестиции.